живееме во едно современо општество, соврвен техничко-технолошки развој, но се уште нашата заедница не е ослободена од одредени форми на насилна комуникација и дискриминација на жените. Нашата обврска е да градиме современо општество во кое правна држава, како правна држава ние сите, институциите ќе ги гарантираат правата на своите граѓани без полова дискриминација. Во таа насока е донесена со закон за ратификација на Конвенцијата на Советот на Европа за спречување на насилството врз жените и домашното семејното насилство, така наречена Истанбулска конвенција. Но во борбата против семејното насилство потребно е целосно напредување на начините и формите за поддршка и заштита на жените како жртви на насилството. Во оваа борба, која има за цел спречување на семејното насилство, треба да бидат подеднакво вклучени сите надлежни институции. Тоа бара висока граѓанска свесност и вклученост на сите граѓански организации, социјални групи, поединци, сите ние оде заедно, за да изградиме заедно демократско општество во кое ќе гарантираме безбедност, достоинство, сигурност и спокој на секој поединец, на секоја жена. Со зголемена и перманентна свесност и будност први на надлежните институции, преку кампањи и други активности, да ја сензибилизираме заедницата и сите нејзини членки со цел стоп на насилството врз жените. Да го дадиме сите придонесот за да ги заштитиме жените кои што се жртви на насилството секаде, во домот, во семејството, на работното место, на улица, во секоја средина воопшто. Од оваа позиција како градоначелник на општина Прилеп упатувам апел до сите надлежни институции, граѓански организации, активисти, поединци со нула толеранција за секоја форма на насилство против жените. Против физичка, вербална форма на насилство, против психолошко малтретирање и заплашување, економска и финансиска злоупотреба на жените и на девојките. Бидејќи родовото насилство е форма на нееднакви односи на моќ помеѓу мажите и жените, а таквите односи и начин на однесување служат за продолжување на овие нееднаквости. Општина Прилеп, како што кажав, се вклучи и целосно ја поддржува глобалната кампања 16 дена активизам против родовото базирано насилство. Но ваквите активности треба да продолжат и понатаму. Секој ден, заедно, сите ние, да се избориме за семејно насилство да биде што помалку присутно и да се создадат услови за достоинствен живот на жените и за девојките. И на крајот сакам да заклучам дека се уште ние како општество сме уште конзервативно. За жал, се она што се случува во семејствата, во домовите, на работните места, по институциите, се уште како да сакаме да ставиме под тепи, него изнесуваме јавно, а сите знаеме. Сите се жртви, посебно децата, се жртви на семејното насилство и сведоци на семејното насилство. И се уште не сакаме да го изведиме на површина сето ова, ајде као да не се налутат комшиите, да не не разберат комшиите, да не ме разбери шефот непријатно ми е од шефот на работното место. Најчесто се стават се уште од типих овие работи. И добро што имаме тука од Министерството за внатрешни работи кој што се како институција најнадлежни во овој корекцијата на што треба да следува понатаму. Мислам дека треба да му дадеме поголемо значење на тој конзерватизам, затоа што вие сте тие кои што треба и институционално и граѓански да ги поттикнеме и младите, посебно младите девојки и жените воопшто да имаат повисока свест да не кријате никого, ајде како што кажав,
да не се навреди, да не се налутат, да не разбират комшиите и така натаму. Надминато е времето, а мислам дека сега во ерата на интернетот, се повеќе, повеќе и повеќе жените и девојките добиваат чувство на поголема моќ да го искажат ова незадоволство, ова малтретирање, ова омаловажување, без разлика дали тоа е вербално, психолошки, физички и така натаму. Центарот за социјална работа активно е вклучен во оваа борба и во против насилството и со организирани на трибини. Меѓутоа центарот и активно работи секој ден во борба против насилството. Меѓуопштинскиот центар за социјална работа ги вклучува и другите две општини, Кривогаштани и Долнени општиниве. За бројот можеме да кажеме дека како 2017 година, така и 2018 година ни е ист бројот и најмногу пријавени случаеви имаме од општината од Прилеп. Додека од Кривогаштани имаме и 2017 и 2018 година по 5 случаеви, а од општината Долнени по 12 жртви на семејно насилство кои пријавиле. Тоа значи дека многу малку населението е запознаено од во општината Кривогаштани и Долнини и не го пријавуваат насилството во Центарот за социјална работа. Можам да кажам дека се уште влие она сваќањето дека жените жртви на семејно насилство треба да трпат насилство, дека тие не треба да го пријавуваат насилството. Исто така, жените жртви претежно си велат дека на децата им е потребен и другиот родител и таткото и зато го трпат насилството. Меѓутоа, ако ние размислиме подобро, може и тие го сватат дека не е семејство во кое што има насилство и дека децата се индиректни жртви на тоа насилство и тие утре кога ќе станат родители, дека и тие на еден начин ќе го манифестираат насилството врз своите деца. Затоа и овие 16 дена борба против насилството врз жените и девојките е за подигнување, ова кампања е за подигнување на свеста на населението да почнат да го пријавуваат насилството, како би можело да се преземаат одредени заштитни мерки и да не го трпат насилството. Треба на крај да кажеме дека насилството во нашата држава е нула толеранција. Не постои насилство.